Симулација на пожар, евакуација на присутните во училиштето, како и организирање на мобилизациски собиралишта, беа активностите во показната вежба за учениците и наставниците од Основното училиште „Свети Климент Охридски“ од Битола. Показната вежба која се одржа денеска е во согласност со годишната програма на училиштето, а беше спроведена во соработка со тимот за заштита и спасување, како и пружање на прва помош, екипата на противпожарната единица на Битола, полициски службеници од секторот за внатрешни работи и членови на Општинската организација на Црвен крст од Битола. Црвениот крст на Република Македонија, поточно Општинската организација Битола, организира серија на вакви акции спасителни во училиштата низ Битола, ова е една од нив. Изведена е во соработка со полицијата, пожарната и брзата помош и заврши успешно. Симулационите вежби се во случај на евакуација на ученици за елементарни непогоди и слично. Преку организирањето на ваквите показни вежби се гледа подготвеноста на сите надлежни институции, а истовремено и училиштата и институциите се обучуваат како правилно да реагираат во случај на несреќа, велат претставниците на сите институции кои денеска учествуваа на овој настан.